2013 erschienen und hat 2014 den österreichischen Kinderliteraturpreis gewonnen. Geschrieben hat. Knjiga objavljena u 2013. godini, a u 2014. je dobila austrijska nagrada za detsku književnost. Ja napišav koga počina majka mi. Тогаш керка ми имаше 3 години и беше единственото дете на погребот. Имам и внук, 6 години, и тој сакаше да оди на погребот, но беше многу тажен, бидејќи не му беше дозволено да се опрости од баба си. Така се роди идејата. Сушност, ова е книга за пријателството и тагата. И има за цел да ги покаже различните обичаи и традиции кај луѓето, кога ја пребродуваат тагата и загубата на саканата личност во зависност од нивното потекло. Всушност, во Виена, односно во Австрија, живеат деца чии што родители се мигранти и кои што не знаат многу едни за други. Па така, кај читањето на книгата, кај децата честопати се побудува желба за разговор на оваа тема и желба да се дознае што се случува во другата култура.